Илегалните преминувања на македонско-грчката граница сѐ уште се голем предизвик за македонската гранична полиција. Статистиките говорат дека неделно се спречуваат од 500 до 600 илегални преминувања на границата кај Гевгелија, иако криумчарите постојано изнаоѓаат нови начини и премини за нелегален влез и транзит низ државата. Движењата прекугранични се, ако кажеме, во некоја нормална процедура, условно кажано, или со нормална фреквенција, можеби ќе звучи лошо, но очигледно е дека секоја вечер имаме илегални минувања на државната граница. Токму затоа се тука и колегите од сите земји членки на Европската Унија кои испратија свои контингенти за да се спречат илегалните минувања. Генерално поголем проблем претставува оперативната работа за откривање на групите кои вршат илегална миграција, отколку на самите мигранти. Словенечкиот амбасадор при денешната посета на транзитниот центар Винојуг рече дека Словенија останува партнер на Македонија во целиот процес. Македонија je odigrala ključno vlogo pri tem, da se je zaustavil, spremenil in pa uredil migrantski tok, ki je prišel skozi balkansko pot v Evropo. Prispevek Makedonije se premalo poudarja, včasih se zdi, kakor da bi se že pozabil. Во моментов во транзитниот центар Винојуг престојуваат стотина бегалци и мигранти. Нивниот број варира во зависност од тоа дали некој побарал азил во државата и од привремено сместување на фатените илегални мигранти кои по извесен период се депортираат во Грција.